Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој на денешната седница го усвои извештајот за финансиското работење на комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани во периодот од 1.1.2015 до 36.2015 година. Поточен новите го разгледа извештајот за извршување на буџетот на општина Кочани за вториот квартал од 2015 година, а беа изгласани предлог одлуката за проширување и измена на распоредот на средствата на буџетот на општина Кочани за 2015 година. Потоа предлог одлуката за давање под закуп на ствари во општинска собственост и предлог одлуката за давање нафтени деривати на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за чистење на речните корита на подрачјето на општината. Комисијата за комунални работи на дневен ред имаше три точки, и тоа предлог одлуката за давање нафтени деривати на комуналното јавно претпријатие Водовод за чистење на речните корита на подрачјето на општина Кочани, предлог заклучок за утврдување на изменување и дополнување на блок 2 од деталниот урбанистички план за град Кочани, дел од урбана единица 10, зона на лесна индустрија и мало стопанство. Општина Кочани, нацрт план 2015-2020 година. И предлог заклучок за утврдување на изменување и дополнување на дел од блок 7 од деталниот урбанистички план за град Кочани, дел од урбана единица 10, зона на лесна индустрија и мало стопанство, општина Кочани, нацрт план 2015-2020 година. 35-та седница на Советот ќе се одржи на 31 август, односно во понеделник. Отворам претрес по